Пациентите со цистична фиброза ќе протестираат на 3 мај во 12 часот пред Министерството за финансии, ако не добијат одговор од надлежните институции, докаде е процесот со набавката на три кафта. Ова го најави председателот на Асоцијацијата за цистична фиброза Фики Каспар. Се уште немаме одговор, иако неофицијално преку одредени луѓе, слушаме дека работата се движи, дека имаат иницијатива и дека работат на целата проблематика. Но проблемот е што ние се уште немаме добиено допис, истакна тој. Тој додаде и дека уште 18 пациенти треба да добијат лек, а во моментот три кафта примаат само 12 лица.